Секој ден во тоалетите се фрлаат огромни количини вредни здравствени информации. Сунг Мин Парк од Медицинскиот факултет Стенфорд вели дека постои можност да се подобри здравјето со внимателно следење на столицата кај човекот. Еве еден прототип на кој работиме. Тие развиваат паметен тоалет кој може да собира визуелни информации за столицата на корисникот и да ги испрати до давателите на здравствени услуги. And we are looking at Ги разгледуваме со компјутерска технологија и вештачка интелигенција за да откриеме ран почеток на болеста или дури и исправување на болеста. The camera is located. Камерата се наоѓа веднаш зад ова куќиште овде. Парк работи со јужнокорејскиот производител Изен за да ја развие првата верзија за потрошувачи, која ќе биде додаток на постоечкиот тоалет со можности за испраќање основни совети за здравјето и исхраната на самиот телефон на корисникот. Парк вели дека идните верзии би можеле да следат многу состојби, па дури и да откријат рани знаци на рак. У скенерот, уред од француската компанија Withings, зема примероци од урина. Urine is an amazing Урината е неверојатен извор на здравствени информации. Урината содржи до 3000 хемиски соединенија. Системот користи заменливи касети со доволно тестови за 90 дена. All you have to do is Сѐ што треба да направите е само да уринирате. И тоа е тоа. Мала пумпа се активира со топлина и доставува капки урина на тест лента. Which will react with urine. По реакцијата на урината, ќе се генерира промена на бојата што ја откриваме со оптички сензор. Резултатите од тестот се појавуваат на апликација за неколку минути. Најпрво ќе бидат достапни патрони за следење на плодноста и исхраната. Технологијата доаѓа во тоалетот, но останува да се види дали корисниците се подготвени да ги поздрават овие иновации во нивните најприватни рутини. Then this sensor will continuously monitor your excretory habit.